Сања, еве со оглед на бројките, дали веќе има приеми на пациенти во модуларната болница, која повторно е отворена од денеска? Борче, нема нови приеми на пациенти досега, до овој момент, потврдува и директорката на инфективната клиника доктор Милина Стефановиќ за Канал 5. Меѓутоа, овие соби зад мене мора да бидат подготвени со оглед на тоа што како расте бројот на заразени, така расте и бројот на хоспитализирани, ама и на оние пациенти на кои што им е необходен болнички третман. Сепак, бројките растат, за жал, и во градинките, нели сето тоа се рефлектира и во оние простории каде што се чуваат дечињата. Ако претходната недела бројката изнесуваше 18 негователки потврдени на коронавирусот и 3 дечиња, оваа недела заклучно со денеска, значи за 7 дена, бројот изнесува 34 потврдени негователки и 8 заразени дечиња. Сепак, Министерката за труд и социјална политика вели дека нема да се зголемат капацитетите на градинките, а ваков совет добила токму од првиот човек на Комисијата за заразни болести. Тука предлагам да ја слушнеме и незината изјава. Имаме нови 34 позитивни вработени во градинките и 8 нови позитивни деца. Ова се бројки што го пратат трендот во државата. Имав разговор со председателот на Комисијата за заразни болести околу можноста за евентуално проширување на бројот на деца присутни во градинките, а сепак да се грижиме за нивното здравје. Нивниот став е дека протоколите не треба да ги променуваме и бројките на деца во јасли треба да бидат максимално 12, а на поголемите групи од 2 до 6 години 15 дечиња. Сања, Спасот до извесна мера секако и во вакцинацијата заев најави неделава вакцини од Русија. Но кога ќе ги имаме и останатите? 21.000 дози вакцини од Pfizer, договорени со директни разговори со производителот, треба да пристигнат до крајот на месецот, а исто така и оние 20.000 до 30.000 вакцини преку COVAX програмата. Сепак, спомена премиерот Зоран Заев исто така најави дека сепак прво ќе пристигнат оние руски вакцини, Спутник, и тоа најверојатно во недела преку брза пошта. Тука предлагам да ги слушнеме и деталите од колешката Мирјана Мирчевска Јовановиќ. Премиерот Зоран Заев со нов датум за пристигнување на вакцини во Македонија. Во недела на 7 март ќе пристигнат 3000 вакцини од Русија преку ДХЛ, а ќе ги пречека министерот за здравство Венко Филипче и рускиот амбасадор во Македонија Сергеј Александрович Базникин. Секој ден очекуваме конкретна информација кога, и јас сега имам информација кога ќе стигнат првите 3000, ама како да ја кажам ако не стигнат. Во недела ги очекуваме 3000 преку ДХЛ да дојдат. Министерот се организира со амбасадорот да ги пречекат и нормално ги пуштат и тие во промет. Од 97-те остануваат веќе следната недела и после таа недела. Според премиерот во март се очекуваат 21.000 вакцини од Pfizer. До крајот на март ќе стигнат и првите количини од COVAX, помеѓу 20.000 до 30.000 дози. Се уште нема информации дали ќе пристигнат вакцините од Кина. Македонија го доби назад авансот за нарачаните 200.000 вакцини од Кина. Заев месец март го најави како месец за вакцинација. Засега нема најава за нови рестриктивни мерки. За евентуални други рестриктивни мерки ќе чекаме Комисијата за заразни болести. Веројатно тие ќе работат денеска и во текот на викендот. Петок, понеделник во 9 саат е стандардно главен координативен штаб на владата, каде што присуствува министерот за здравство, но и членовите на комисијата реферираат, ние ќе ги следиме нивните препораки. Дефинитивно не би сакал да се истрчувам со било што, заради тоа што вчера ми беа презентирани графиконите, табелите што се случува и во делот на заболените имаме еден нов пик кој што се јавува, односно покачување, ќе го следат веројатно и денеска и во текот на викендот за да може да направат конечен репорт за 9 саат наутро во понеделник. Од денеска модуларната болница, која во изминатите 3 недели беше место каде се вакцинираат здравствените работници, повторно ќе ги отвори просториите за болните од ковид, на кои им е потребно болничко лекување, откако во зградата се исполнуваат последните слободни места. Со растот на ново заразените со ковид, се зголеми и бројот на болнички лекувања на заразените. Здравствените работници, вакцинацијата од денеска
ја добиваат во болницата Букурешт. Борче, оно што веројатно најмногу ги интересира граѓаните е дали и кај нас ќе има рестрикции и нови мерки. Според најавата, тоа ќе се знае од понеделник, за кога е закажана и седница на кризниот владин штаб, а таму комисијата, односно Министерот за здравство, ќе треба да го соопшти советот за како да се постапува понатаму со цел да се спречи ширењето на заразата. Земјите од Европа, меѓутоа и од регионот, се почесто и се одлучуваат за рестриктивни мерки. Таков е случајот и со соседна Србија. Таму утре од 12 часот до 6 часот во понеделник ќе има карантин на некој начин со оглед на тоа што ќе работат само аптеките, продавниците за храна и бензинските пумпи. Да потсетам, кај нас за сега не е исклучена можноста од нови рестрикции, а дали ќе има, ќе се знае од понеделник. Така е. Ти благодарам Сања Трајковска-Ставров на тема коронавирус во земјава.